Денеска се одржа седмата седница на Советот на Општина Струмица. На дневен ред имаше 18 точки. Сакам неколку од нив да ги истакнам, бидејќи се работи за интерес на сите граѓани на Општина Струмица и советниците и од двете советнички групи гласаа за. Сакам да ја истакнам точката за делумно ослободување од плаќање на надоместок за уредување на граѓинско земјиште за објекти со природни зелени кровови, што беше и во програмата на нашиот градоначалник Коста Јаневски, денес едногласно се усвои. Исто така продолжува градоначалник на Општина Струмица и Советот да дават поддршка на талентирани наши сограѓани и помош на наши граѓани на кои им е потребна со определена парична помош. Сакам исто така да го истакнам и субвенционирањето од 100 евра за надоместок за приклучување на дистрибутивниот гасовен систем за 2018 година. И секако сакам да ја поздравам одлуката и на советниците на ВМРО-ДПМНЕ да гласаат за годишниот план за вработување на Локалната установа библиотека „Благој Јанков Мучето“ за 2018 година, затоа што е од општ јавен интерес за сите граѓани на Општина Струмица. Можам да кажам дека нашата библиотека е една од најдобрите библиотеки во Република Македонија. Еве, со ова гласање едногласно и од советниците од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата и од советниците од ВМРО-ДПМНЕ да биде како награда за целиот ангажман на директорката на јавната установа библиотека „Благој Јанков Мучето“ за нејното залагање во тој период со многу малце вработени осум, со ангажман дури и на директорката да работи на пултот за издавање книги. Еве, тоа да биде како една награда, сите ние гласавме за нови шест вработувања, кои веќе Министерството за култура и Министерство за финансии ги има одобрено. Се надам дека во наредниот период или во 2019 година ќе добиеме уште согласности.